Кај отиде светот? Две малолетни девојчиња во два оделни случаи нападнати од манијаци. Во првиот случај манијак во Кочани од памет извадил 11-годишно девојче кое се разделило со другарките и тргнало накај дома. Тој на детето му пришол од зад грб и со двете раце го фатил и ја прилепил за себе. Девојчето почнало да вика барајќи помош, пошто го удрила со мобилниот телефон по главата и успеала да го отурне од себе и да се ослободи. Вториот манијак, егзибиционист, среде бел ден се соблекол пред 9-годишно девојче и пред неговите невини очи се задоволувал полово, и тоа на скалите од влезот каде детето живеело. Испаничена таа почнала да вика и побегнала, пошто случајот е пријавен во полиција. Манијакот од Кочани сѐ уште е непознат за полицијата, додека оној од Свети Николе по пат на препознавање девојчето го идентификувало. Се работи за лице со иницијали ВО, стар 46 години. Двата случаја се документираат, пошто полицијата ќе излезе со поконкретни податоци. Нападите врз деца со сексуална позадина доаѓаат само неколку недели по страшниот настан од Србија, кога беше силувано 3-годишно дете, кое почина како последица од силувањето, пошто тамошната јавност покрена иницијатива за смртна казна за полов напад врз дете.